Добар ден. Граѓаните на Теарце ја имаат таа чест да ја потврдат победата на граѓанска, демократска и единствена Македонија. Сите лаги, манипулации, заплашувања и делби на Никола Груевски и неговите послушници паднаа во вода пред одлучноста на граѓаните на Македонија да стават крај на режимот и да изберат живот во Македонија. И тука во Теарце, како и во цела Македонија, граѓаните очекуваат промените да дојдат и да почне спроведувањето на планот за живот во Македонија. А тој план значи повисока минимална плата во првите 4 месеци, враќање на 15% од данокот за додадена вредност, укинување на радиодифузната такса, укинување на екстерното тестирање. За Теарце конкретно тој план значи конечно изградба на канализациона мрежа, изградба на секундарната водоводна мрежа, изградба на спортска сала, изградба на одводните канали кои што го мачат ова подрачје. Затоа граѓаните на Теарце во недела мора одлучно да излезат на гласачките места и на прегласувањето да го остварат своето уставно право на глас. И јас сум убеден дека граѓаните на Теарце ќе го искористат своето право на глас и ќе се придружат на промените, ќе се придружат на животот во Македонија. Се гледа одлучноста на граѓаните на Теарце, заедно со мнозинството од граѓаните во Македонија, да ја вратат Македонија на вистинското место, да ја вратиме заеднички слободата, правдата и еднаквоста. И тоа ќе се случи во недела.